Апелациониот суд во Гостивар одлучи да го врати на повторно судење предметот за тоа кому му припаѓа Алијанса за албанците. Првично, основниот суд во Тетово одлучи оваа партија да му припадне на крилото на Зијадин села, но незадоволната страна во случајов крилото на Таравари го испрати предметот во апелација. Соопштувајќи ја веста за повторното судење, пратеникот на Алијанса за албанците, крилото на Таравари, Ријат Шатири, вели дека всушност партијата е само на членството и на ниту еден поединец. По една неблагодарна теленовела и абсурдна расправа за тоа чија е партијата, а партијата е секогаш припаѓа на мнозинството на членовите, апелациониот суд одлучи дека и законски Алијансата за албанците ни припаѓа нам. Начело со докторот Арбен Таравари. Но пратеникот Елми Азири од Алијанса за албанците крилото на села вели дека оваа одлука не значи дека партијата ќе му припадне на крилото на Таравари. Тоа објаснува дека постапката едноставно се враќа на повторно судење. Секоја друга изјава вели се дава со намера да се дефокусира јавноста од скандалите на владата. Ова одлука не значи дека партијата е дадена од на другата страна, туку за ова мора да одлучи основниот суд во Тетово. Исто така сакаме да подсетиме дека одлуката на апелациониот суд е донесена по влечење и низа продолжувања и по бројни изјави на наши поранешни сопартици кои ги цитирам со промена на владата одлуката во апелација исто така ќе се менува. Ова го потврдуваат и од апелациониот суд во Гостивар. Во телефонски разговор од таму ни рекоа дека не се надлежни да одлучуваат кому му припаѓа политичкиот субјект, туку само решиле да го вратат предметот на повторно судење. И оправдувајќи одлуката на апелација, Ријат Шатири од страната на Таравари вели дека на нивна страна се мнозинството од Централното собрание, Генералниот конгрес и Централното председателство. 70% е кувендит чендрор та партис тон, јан на шкримете депонуара на джикот. 70% е кријесис чендроре, ашт пјес пробрсе е ксој структуре. 70% е конгресит та партисшем та партис, јан домотон пјес пробрсе е екти организими политик. Андај джигота апелит кав как сјел мендим конформ ктире дашмиве материали та цилет јан те нотаризуара да те депонора на квадрата джигота. Со ова не се согласува Елми Азири. Ве пресим ќе таш пас риктимит еда нихер пас пресион ве ќе јан бони джигота на апелит ленда ашт рикти на джигота на фамилиоре на Тетов ве пресим ќе Джиката Тамелоре на Тетов та верификој еда нјер вендими на сај парапрак. Инако основниот суд во Тетово во април 2024 година одлучи печатите на партијата да му припаѓаат на крилото на Зијадин села, а истиот беше избран за председател на партијата од раководството на партијата. Од оваа причина страната на Таравари тогаш се пожали дека одлуката е донесена без рочиште и дека се сменети пет различни судии до конечната одлука.